Георги Џабирскиот село град Дилчевско 12 години се бави со копаничарство и изработка на икони на дрво, пирографија. И за овие 12 години создал околу 100 икони и копаничарски производи. Од денес изложени во холот на библиотеката Илинден во Дилчево се 10 негови дела и во наредните 10 дена ќе бидат достапни пред очите на јавноста. Оваа техника се занимава веќе 12 години. Тоа ми е едно хоби, секое слободно време, кога не знаеме што да работиме, посветиме ја на уметноста и створиме некое дело уметничко. За овие дела, Георги користи дрво претежно орев за копаничарските изработки и разни други видови на дрво со побела позадина за икони изработени со пирографија. Секое поискува различен временски период, пошто има икони кои се доста комплицирани да се со многу ситни детали, има и кои се по на побрз начин изработува, тоа зависи од самото дело кое се прави. Организатор на изложбата и овој пат е јавната локална библиотека Илинден, која продолжува да ги промовира и поддржува сите сограѓани кои се талентирани, создаваат и оставаат било какво творештво зад себе, а при тоа сето тоа е недоволно промовирано или воопшто и да не се знае за овие дела. Овие негови слики навистина вредат да бидат и изложени и видени. Долги години го работи тоа и има околу 100 изработени икони на дрво и копаничарски изработки. Неговите слики ги изложивме денес во ходникот на библиотеката и ќе бидат тука во следниве 10 дена. Ги покануваме сите наши сограѓани да дојдат да ги разгледаат затоа што навистина има што да се види. Инаку претходната изложба на јавната локална библиотека Илинден со фотографии од високо на фотографот Бобан Стојминовски веќе разбуди голема заинтересираност кај бројни институции и граѓани во насока на промоција на убавините на Делчево.